ставени сме пред тест пред УНЕСКО. Деновиве ми се чини на крајот од февруари или почетокот на март треба да дојде комисија за да видиме дали ќе не стават на црната листа на загрозени подрачја. Ние како пратеници прво што треба да побараме една надзорна расправа која што сметам дека треба тука да се отворат картите и да се повикаат на одговорност дадените институции. Охрид. Градот на УНЕСКО се соочува со голем предизвик. Налетот на градежните активности и трката за брза заработка се закануваат да му го одземат престижниот статус на природно и културно богатство од светско значење. Моменталната состојба на Охрид ни ја представува Тања Паскали Бунташевска, директорка на Националната установа Завод и музеј на Охрид. Имавме мисија од УНЕСКО, таа мисија од УНЕСКО беше присутна во Охрид неколку денови. Имаше забелешки на плаошник, забелешките ги отстранивме, значи постапивме по нивните укажувања. УНЕСКО е задоволно од она што го правиме, така да таков документ дека Охрид ќе го бришат од листата на УНЕСКО ја се уште не сум видела и реално спрема она што сме го сработиле ние како заштитари, нема основ зошто би се избришал Охрид од културно наследство. И на досегашните, како и на актуелните пратеници од Охрид, им престои сериозна задача да ја убедат владата во Скопје да биде повнимателна кон градот кој се искачува се погоре на светската туристичка мапа. За состојбите во туризмот говори Ѓоко Апостолов, раководител на секторот туризам во Општина Охрид. Минатата година, 2016 година, значи имаме околу 850.000 ноќевања со над 230.000 посетители. Имавме високо рангирање на Yahoo Travel на Lonely Planet. Мисијата на УНЕСКО овој месец ќе пристигне со уште една контролна посета на Охрид, за да се запознае одблиску со владините планови на правените чекори по нивните сугестии. Изработивме и над 300 поединечни елаборати за објекти кои што се поединечно заштитени и голем бројот и објекти веќе се и конзервирани. Изработена е конзервација на црквата Мал Свети Климент, црквата Мал Свети Врачи, црквата Свети Никола во Косел, значи повеќе цркви и скоро сите охридски цркви се комплетно конзервирани како од страна на архитектура, така и од страна на фреско живопис. Актерот и режисер Агром Биба и пратеничката Жаклина Лазаревска, како и многумина охриѓани, се загрижени за тоа што ќе кажат инспекторите на УНЕСКО. Има реален страв за тоа. Тоа сигурно би имало мало врска и со тие ветувања за Субрата Рој. Например, целата таа градба си има свои правила, УНЕСКО би реагирало. Значи, исклучување на УНЕСКО би било олеснување за градби понатамошни. Треба да сме љубоморни на таков можен некој прекин на таа љубов со УНЕСКО. Би била катастрофална за нас. Не смееме да си го донесиме луксузот, нешто што во светската мапа е зацртано, а знаеме дека во 30, само 35 места се со во исто времено заштитено природно и културно богатство. Ние сме баш во тие 35 и да си доведиме во ситуација да бидиме во црна листа или да ни биде одземен тој статус. И токму пратениците се тие што треба да бидат активни учесници во заштитата на Охрид, која е актуелна тема речиси две децении, како што се присетува и поранешниот пратеник Митко Тилев. Како што знаете, тогаш се изгради црквата на плаошник. Античкиот театар комплетно се реставрира, реновира. До ден денеска тие се најпосетените места во Охрид и од цела Македонија. Странство доаѓаат, Семиловата тврдина доби еден лик. Како работеле пратениците во мандатот 1998 година до 2002? Ние тогаш како пратеници доста често притискавме кај тогашното раководство, премиерот и владата, за да работат овие некои гиганти фабрики што се кај нас. Од каде доаѓа недовербата кон пратениците? Се ставаат лидерите на партиите со нивните најблиски соработници во првите места, а додека за другите се подолен ред имат. Сметам дека малце се левелвира таа функција на пратеник. Пратениците всушност се три во едно, а тие избраа да ја играат само улогата на гласачко тело. И уште една функција која што ја заборавија предходните состави повеќе на пратеници е тоа дека тие се избрани да ја контролираат извршната власт. А нашиот соговорник е уверен дека пратениците треба да учат од странските искуства. Јас сум живеел 9 години во Британија. Таму тие имаат своји surgeries, што ги викаат, канцелари каде што народот може да се обрати.
Значи ви притиснале на поштенски код и одмај имате одговор кој е вашиот пратеник. Тој пратеник би имал своја канцеларија, контактот е со таа канцеларија, после две недели мора да добие одговор. Ако не добие одговор, тогаш втора адреса е председателот на парламент. Пратениците треба да се инвентивни, пратениците треба да се информираат што се дешава во другите држави, без некој страф од тие споредби. Кога е во прашање интересот на Охрид, понекогаш се забораваат партиските поделби. Ево, пред една година и пред две години имавме неколку иницијативи за измена на членови од Закон за туристичка дејност, кој што сметавме дека е лошо се одразува врз стануиздавачите и другите даватели на услуги во градот. Имавме целосна поддршка од страна на охридските пратеници. Тоа е и разбирливо, ако се знае дека туризмот во Охрид обединува повеќе дејности и се засегнати повеќе граѓани, кои со нетрпение очекуваат секоја наредна сезона за да заработат. Како што вели Ване Талев, еден од членовите на семејството Талеви, кои еден век изработуваат бисерен накид во Охрид. Во последните години мало е танкото, значи така, релативно, онака, средно, можам да речам, не е како што треба да биде, меѓутоа треба уште да се то работат на туризмот за да се то врати то на старата слава на Охрид. Кој што е на власт треба многу да допринесе појке за нашиот преубав град. А за тоа како пратениците можат да станат пратеници од доверба има и конкретен предлог. Да има отворена листа на пратеници пропорционална во сите избирачки места или една изборна единица, тоа ќе е подруго. Прво најбитно да биде чесен, морален, да биде носто во контакт со луѓето, и самите пратеници треба да бидат што подостапни, по присутни со народот, да бидат посплотени. Треба да се воспостави една изборна единица со заокружување на личностите, всушност граѓаните ќе се определат тогаш за личност и баш тие личности ќе треба директно да одговараат пред тие гласачи. Очекувањата од пратениците не се големи, туку се само реални. Секако очекувам да се ангажира за Охрид, да го представи пред пратениците она што на вистина се работи во Охрид и она што заслужува да биде и пофалено. Самиот град, езерото, екосистемот, ова убавина која што е понудена, да се заштити што е можно повеќе. Што е пропуштено да се издејства досега од страна на охридските пратеници? Значи, имаме железница до Кичево, имаме железница до Битола, имаме железница од Драч до Поградец, но Охрид и Струга се исклучени скроз. Гасификација на Охрид, потоа развој на здравствен туризам во Охрид, еколошки чист Охрид и чисто Охридско езеро. Едно е сигурно, охридјани овој месец ќе ја пречекаат делегацијата на УНЕСКО со надеж дека нема да им биде одземен престижниот статус. Јас сум убеден дека тоа нема да се случи, затоа што и локалната самоуправа и сите институции кои што се надлежни да го надгледуваат и одржуваат, би рекол, тој статус, многу совесно си ги земаат во предвид сите оние мерки кои што треба да се превзема за да го задржи Охрид статусот на УНЕСКО. Посетата која што ќе имаме во март месец од представници на УНЕСКО е, би рекол, еден вид на редовна посета.